Следната година за плати во администрацијата од буџетот ќе се издвојат над 421 милион евра, што е за околу 23 милиони евра повеќе од годинава. Податоците покажуваат дека издашноста на буџетот за оваа ставка од година во година расте. Од 2011 година, вклучувајќи ја 2016 година, од буџетите се потрошени 2,3 милиарди евра за плати на администрацијата. Министерството за информатичко општество деновиве излезе со информација дека во администрацијата и во јавните предпријатија работат 128 000 луѓе. Ставот на ресорното министерство дојде откако во јавноста излегоа различни бројки за администрацијата. Со новиот закон за вработени во јавен сектор, кој стапи на сила во февруари оваа година, Министерството доби надлежност, почнувајќи од февруари 2016-тата, да воспостави и води регистар на вработени во јавниот сектор и соодветно да објавува годишни извештаи. Дополнително, законските измени предвидуваат и строги критериуми за вработување во администрацијата. Експертите велат дека без департизација нема ефикасна администрација. Законот е, има аномали во поглед на оценување, напредување и така натака, но во суштина е согласно европските стандарди. Ако се има политичка волја, овој реформски закон ќе биде за добробит на администрацијата, особено за граѓаните на Македонија, кои што ги чекаат нивните квалитетни услуги што треба администрацијата да им ги проши. Дел од бизнисмените и експертите за 24 вести укажаа дека имаме гломазен државен апарат. Лично оперирам за оваа емисија дека има околу 178 000 во администрацијата вработени. Значи во вработени, а уште вршат и услуга околу 15 000, као што се security, као што се за чистење, за ова, кои што се изместени од заради странските due diligence што ни прават монетарци и ова све. Темата за бројността на администрацијата повторно се актуализираше откако во јавноста излезе информација дека на барање на европскиот комесар Хан владините функционери му соопштиле дека во Македонија има 185 000 вработени во јавната администрација.